На 13-тиот конгрес во Битола и Црвенковски раководството добија поддршка. Простор за дилеми веќе нема. Сега насоката е да се струши оваа власт во Македонија, вели социјалдемократот Јани Макрадули. Ниту Есад Рахич, ниту Владо Бучковски не се фактори кои можат да придонесат за намалување или осипување на членството на СДСМ. Па, господин Рахич подолги години не е член на Социјалдемократски сојуз, така да тој заради своите некои активности и намери согласно статутот отпадамна не е член на Социјалдемократски сојуз, така да како граѓанин на Република Македонија може да прави што сака. Исто така и господинот Бучковски, наш единствен противник е Никола Груевски, ВМРО-ДПМН. СДСМ му посака успех на новоизбраниот председател на ЛДП, но кај оваа партија не препознаваат јасна политичка платформа и реална поддршка на теренот. Ке треба доста, по мене, напор и труд да вложат за да се вратат на политичката сцена во овој момент како партија која што не е присутна во парламентот, ке треба очигледно да го променат начинот на досегашното однесување кое што ги направи да бидат надвор од парламентот. На синокешната годишна конференција на Обштинската организација на СДСМ од Битола беше изгласан годишниот извештај за работата на телата, како и извештајот за одржаните предвремени парламентарни избори. Очекувам после ова конференција да ќе новите симпатизерите на Социјалдемократскиот сојуз го дават својот максимален ангажман за работа со на терен со граѓаните на општина Битола, имајќи го предвид фактот дека за година и половина следуваат локалните избори. Постигнатиот резултат од изборите е уште поголем поттик во Битола за работа во наредниот период, велат од партијата.